Соседски проблеми во Штип. Лоши навики се закануваат да заразат цело маало. Простор помеѓу неколку гаражи, несовесни жители на спојот на улиците Панче Караѓозов и Радански пат во Штип го претвориле во депонија. Има стакла, гледајте ги дека се стаклата, има и стакла, не само, гледаш и шолја има унатре, каучуци има, напред имаше се такви шкимбиња фрлено од Бајрамот, тоа беше, смрдеше пуно. Ова е лошо за гледање, но опасно за живеење. Тука е чиста зараза, пренесува се секаква зараза од тука. Смета ми. И на око и инаку смета. На повик на соседите, дивата депонија е чистена неколку пати, но никој не може да исчисти толку колку што други можат да фрлат. Ја неколку пати реагира во Исар, иако не се криви луѓето, бидејќи почесто го зимат, али одгоре се најкриви тие што го фрлат ѓубрето, а никој не ги казнува. Поради ова, соседите јавно повикуваат и инспекција и комунални редари. Несовесноста на едни, други може да ја платат со здравје.